Денеска амбасадорката на Царството Јапонија, нејзината екселенција Кико Хенеда, беше во посета на општина Велес, со цел да ја предаде донацијата на јавната здравствена установа Здравствен дом Велес. Овој пат јапонската амбасада обезбеди и донираше две возила за транспорт на пациенти на службата на итна помош во вредност од 37.000 евра. At this time, I think medical Во овие тешки времиња, навистина се чувствувам дека секоја помош во медицинскиот сектор е добредојдена и навистина се радувам дека овие две возила си го најдоа патот до тука. Се радувам исто така дека нашата соработка ќе биде зацврстена и продолжена. And strengthened. Особено сум радосен на овој ден, убав што присуствуваме на примопредавање на две санитетски современи возила, кои што ги добивме од јапонската амбасада, со кои што значително ќе го подобриме квалитетот на нашите услуги за граѓаните од Велес и регионот кој што го покриваме. Градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски ја информираше јавноста за темите на кои што разговарале со јапонската амбасадорка Хенеда. За соработката и поддршката на владата на Јапонија на нашата земја и особено на Велес, се отворија многу интересни насоки за идна соработка во периодот што претстои, особено во културата, во развојот на Велес како паметен град и во други области.